Ограбена поштата кај село Облешево. Непознати сторители вечерта помеѓу 9 и 10 февруари околу 3 часот по полноќ ја свиткале решетката и го скршиле прозорецот на објектот, откаде и влегле и однеле се што можеле. Целата техничка и компјутерска опрема, неколку панелки за греење, радиоприемник и, пребарувајќи пари или други вредни предмети, направиле голем неред во целиот објект, пошто заминале. Кражбата прв ја забележал поштарот, кој што дошол утрово во 5 часот и 15 минути на работа, пошто веднаш ја известил полицијата, како и останатите служби и раководното лице на поштата. Полицијата направи увид на настанот, а портпаролот на СВР Штип Гордана Панајотова во телефонски разговор само кратко ја потврди кражбата и рече дека истрагата е во тек и по нејзино завршување ќе се знаат деталите околу кражбата, како и вредноста на направената штета. Вработените во поштата во Облешево велат дека веќе 15 години не можат мирно и спокојно да работат, затоа што постојано се мета на крадци. Ова е четврта кражба во поштата во Облешево. Во претходните три, крадците исто така ја украле техничката опрема и уредите за греење.